Центарот за социјална работа како дел од мултисекторското постапување, кое што се обединува и работи против борбата за извршување на семејно насилство, родово базирано насилство врз девојки и жени и семејно насилство, активно е вклучен и во постапувањето на овие пријави. Значи, по добивањето на пријавата, хитно, најкасно во рок од 12 часа, ние имаме обврска, согласно закон, да постапиме по пријавата, односно да стапиме во контакт со жртвата на семејно насилство. Моменталната состојба, значи во 2023-та, состојбата до 30 ноември, имаме 89 пријави за семејно насилство, родово базирано насилство. Најчесто, значи, како жртви се јавуваат жените и девојките. Од тие 89 пријави, во 30 случаеви, значи во 30 пријави се поднесени предлог мерки до основен суд Прилеп за изрекување на привремени мерки за заштита од семејно насилство. Споредбено со претходните години, значи во текот на 2022 година имаме евидентирано вкупно 140 пријави, а во 2021 година имавме евидентирани 150 пријави. Значи сметаме дека оваа година сме успеале да го со нашето делување да го намалиме бројот на пријави на семејно насилство, но се уште сметаме дека треба да се подигне свеста кај населението, кај девојките, кај жените да се охрабрат, да направат чекор, да го пријават семејното насилство, но и да соберат храброст и да се одлучат за поведување постапки пред основен суд за изрекување на привремените мерки. Бидејќи од 89 пријави, само 30 изречени, дадени согласности за изречени мерки е така, мала бројка. Се предомислуваат. Значи, Центар за социјална работа не може да поведе постапка пред основниот суд доколку жртвата не даде своја писмена согласност, значи лично изјава дека се согласува да биде поведена постапката пред основен суд Прилеп. Па повеќе се причините зашто не се одлучуваат на тие мерки. Направиле чекор, се охрабриле со тоа што пријавиле во полиција или во Центар за социјална работа или во невладини организации и училишта. Меѓутоа, сметаме дека се уште економската зависност на жената не, значи, зависи од мажот или од другите членови на семејството. Се уште е стигмата она што ќе се кажи во опрожувањето, во семејната, во пошироката средина, етикетирање на некој начин на жртвата, виктимизација, доведува до тоа, а понекогаш и заради зачувување на бракот и семејството или заради децата, се пречка на тоа што жените не се одлучуваат и се предомислуваат за поведување на постапки пред основен суд, а често и сакаат да дадат втора шанса, сметајќи дека ќе се надмини проблемот кој што го имале претходно. Па новиот закон за заштита од насилство врз жени, семејно насилство и родово базирано насилство е од 2021 година. Тоа е значително подобрен од претходниот стар закон. Тој пред се ги детектира и дефинира повеќе форми на семејно на насилство, од кои што се родово базирано насилство врз жени, семејно насилство, демнење, економско насилство, кои што во претходниот закон не беа опфатени. Секогаш со нашата активност и за време на нашата работа со жртвите и со институциите може секогаш да се подобрува, да се проширува законот со нови одредби, со исто така можат да се подобрат и резултатите на сите институции во рамките на своите надлежности. Секогаш може да подобри. Па сите овие насилства во последниот период, во последните години со начинот на живот и новите технологии кои ќе ги користи секој од нас. Меѓутоа, во најголем број случаеви се семејното насилство и тоа насилство врз жени, затоа што повеќе од 90% од жртвите се жени. Срамот, стигмата, нерешителноста постои, меѓутоа во значително помала мера од претходно, затоа што еве со нашите активности на граѓанските организации, на институциите, на нашиот мултисекторски пристап преку медиум, преку разни работилници, како и ова што е дел од 16 ден активизам против насилство, се повеќе се охрабруваат. Добро ги препознаваат формите и облиците. Може би не во првиот момент, секогаш има
има резерва, даваат втора шанса на насилникот обично кога се случува во семејството, но на крајот секогаш се обраќаат или до нас или до институциите. Дали како го коментирате вие бидејќи работите со оваа проблематика? Дали може би жртвата можела да биде заштитена, било од мајката, со оглед на тоа што не проверени се информациите, ама се работи за... Случајот е релативно нов, има елементи на повеќе кривични дела, може би насилството е најмалку застапено, затоа што е случајно во 2 часа, секој што знаеме, така да не би коментирале сега за сега. Па горе-долу е подеднаква, ако сметаме за бројки, сразмерно на бројот на жители. Меѓутоа, ако сакате и во бројки, од 2018 ЕХО има формирано мултисекторски тимови на заедницата во 4 региони, во Штип од 2018 година, Струмица 21, 22 година во Прилеп и 23 во Гевгелија. Од 2018 година до средината на 23-та, вкупно преку моделот на ЕХО за интегративен мултисекторски пристап за ефикасна заштита на жени и девојки од насилство, се остварени повеќе од 3.500 услуги за 1330 случаеви. Од тие, од септември 2022 до овој момент, во Прилеп се повеќе од 200 услуги за 52 жртви на насилство. Не. Иде. Треба тоа да се направи час поскоро со гледа. Тоа треба, ако се прашуваме ние, да го има барем секој еден регион помал. Во Пелагонискиот нема, еден има во Струмица, како што знам, меѓутоа не сум сигурен за максималната искористеност на капацитетите на тој шелтер центар. Денес во општина Прилеп се реализира трибина, односно работилница, на тема «Обединети против насилство врз жени и девојчиња». Општина Прилеп се вклучува и ја поддржува кампањата 16 дена активизам против родова дискриминација помеѓу жени и девојчиња. И општата цел на оваа трибина е да се подигне јавната свест, да се поддржат сите жени и девојчиња кои што се соочуваат со овој обществен проблем, да се поттикнат, да пријават во надлежните институции и да побараат стручна помош од лица експерти кои што се занимаваат со оваа проблематика. До сега сме немале конкретни случаи, меѓутоа комисијата исто се залага за подигнување на јавната свест, делува преку семинари, дебати, работилници, каде што се мобилизираат граѓани со ист проблем и секогаш стоиме на располагање на институциите за соработка. Во општина Прилеп до сега преку комисијава немаме решено ниту еден ваков проблем, ниту имаме барање од институциите за да се вклучиме во понатамошна соработка, но во секој случај ние стоиме на располагање за било каква соработка и помош на овие жени кои што се соочуваат со ваков обществен проблем.